Рекорд. Супер. Значи, денешна тема ни е македонски правопис. Така? Обично ме прашуваат кога имаме настава практична професоре на која страна од практикумот се наоѓа денешната тема и ќе им кажам на 427. А практикумот има 200 страни, не повеќе, и сите бараат. И тоа е доказ дека не го отвориле практикумот, не знаат дека нема 400 страни. Сакав да кажам дека имаме систематизација на движење. Супер. Овој документ да го отворам или нема потреба? Никој ме нема контактирано по-долго време. Најверојатно сега ги баждарите тестовите, за да може да проверите дали навистина тестот може да покаже помалку од 10 склека, а вие всушност можете да направите многу повеќе од 10 склека, ама тестот не ви е баждарен и не покажува. Ајде ќе го затворам овој документ. Ќе дојде јуни, ќе дојде испит. Ќе го отворам повторно. Пробајте си ги завршите врските, сакам да ви кажам на кратко. Би било добро, искористете го времето за да си ги завршите врските на време. Уште една се надевам сите сме окей. И имаме ли некои прашања до сега? Колегата супер прашања постави. Јас прашав дали учите, дали некој или некоја се осудил или се осудила да проба да учи. Многу е страшно. Со големо внимание отварајте книгата, не често, еднаш неделно, не повеќе. Опасно е, не знаете која странак може да ви рипне, ќе влезе во глава знаењето и после тешко се излегува, ве заразува. Значи, за сега само еден пробал да учи. Има и повеќе, ама ајде не се пријавуваат, неверојатно. Добро, а ако нема прашања, тогаш јас би... Ајде. Мартин, има нешто? Јас бев одсутен претходните 2 пати, не можев ради патување. Ќе пробам да ги изгледам предавања што ги пропуштив. Супер. Тоа по дефолт предавањата се оставам на вас. Значи, ако имате и проблем со приклучување, не е никаков, дали, не е... Се подпишуваме за да... Јас имам евиденција дека е часот одржан. За мене и административно. Не форсирам, не бележам нешто посебно кој како присуствува. Имам во предвид, затоа што имам во предвид, ако настане некаков... Нема да настане проблем, но чете чисто имам во предвид, ако треба да проверам, дека можам да проверам кој каде се вклучувал. До сега биле 10 луѓе активни, нека бидат 15, ајде, другите не биле активни, така да бадијала се вклучуваат, ако не се нешто така да се вклучат со некаква активност. Дури минатиот пат, еден колега моравме да го замолиме со едно копче за излегување да излезе, затоа што галамеше. Така да не е поентата само да се вклучиме, поентата е да сработиме нешто. Не ја видов исто колешката Марина беше јога? Или Моника, да, супер. Ако има желба, можеме повторно да повториме нешто нареден пат или некој од наредните часови. Мене ми беше интересно, може во некоја пократка форма да го средиме, ако е тука и слуша. Добро, ако не, може да принесеме. Ако има некоја идеја од вас за некој друг вид на загревање, супер, може да го искористиме. Јас се мислев да направам видео, пошто веќе помина нели таа тема, но ако се уште стои, може да пробаме на почеток на час, едно 5-10 минути да се загрееме. Може, супер. Нека биде
Нека биде ете не повеќе од 10 минути. Океј? Ваш. Наредниот час? Одлично, може. Супер. Супер. Нареден час, само да видам што имаме нареден час. Човек сложен, организиран, тамам. Се надевам ќе завршам во 20 минути. Не ми успело никогаш, или 30. Ама мислам дека ветувам од нареден час. Наредниот час ќе пробам да завршам пократко и тамам Мартин ќе ни направи на загревање. Може. Се надевам дека сте сите добри, бројките се хаос секаде. Да. И ама се надевам дека ќе биде окей. Добро, ова е една тема која што можеби многу работи беа спомнувани до сега, но ајде ќе направиме еден мал осврт и некои термини ќе ги споменам чисто за да ги имате во предвид. Значи кога се дефинираат така движење или кога се употребува некоја терминологија, па на пример да кажете како вид на активност или движење е трчањето, дали е циклична или ациклична. И така натаму ќе се сретнеме со некои термини, така да се интересни за слушање. И мислам за да ги имате во предвид и ќе ви требаат со сигурност во иднина. Океј. За ова зборувавме и сега од што се условени движењата, нели, не се само мускулите, но факт е дека тие мускулот е ткиво кое што прави поместување на лостовите, значи помрднување, придвижување на лостовите, така да ние ги користиме мускулите како основно ткиво кое што не е основно, ама ткиво кое што најмногу му посветуваме внимание, инаку не е основно, апсолутно. Во едно движење нормално не учествуваат само мускули, учествуваат зглобови, учествуваат коски, лигаменти, други меки ткива, учествува информација која што треба да биде пренесена до мускулот за да тој знае што да направи, но мускулот ништо не прави додека не се пренесе информација. Така да не се само мускулите, но еве пишано е тука отприлика располагаме со околу 500 мускули. Тоа се информациите што ја ги имам во книги. Кој имате друга информација слободно. Окулу се кажува, мускулчиња и слично, некои видови, подвидови. Еднаш прашав, уште еднаш ќе прашам, дали можете да наброите колку видови на движење може да направи човекот. Не може да наброиме, тоа го зборувавме во моторички навики. Па затоа и оваа голем број на движења кои што се може да се изведат, да ги прикаже човекот, бараат некоја систематизација, да покаже дека знаеме да објасниме или да ги ние сакаме се да дели од пазар кога пазариме ставаме се во една количка и после тоа кога ќе дојдеме првин дома ги ставаме кесите, работите во кеси, ама кога ќе дојдеме дома сакаме да ги спакуваме работите, да ги подредиме како во аптека. Значи да така и на овој начин сакаме да пробаме да ги организираме терминологијата кај движењата и пробуваме да ги етикетираме со нешто, да им ставиме некоја лебел, некоја етикета, некој поим или термин. И сега во терминологија, да, користевме, тоа беа ставови и движења. Но ќе ги спомнеме и тука, но тука е по-унифицирано, значи не одиме на тоа кој став ќе го заземе човекот, туку едноставно активноста како може да се дефинира. Па, например, има интересно книгиче Фарфель, од Фарфель, физиологија на спорт, мислам дека ви имам закачено на тамо кај тоа фолдерот со книги, не е заштитен, значи нема пасворд на фолдерот со книги. Слободно може да отворите. Пасворд нема. Отворете го фолдерот со книги. Прво антропомоторика, па после оној другиот фолдер. И листајте, гледајте, нема ништо страшно. Добронамерни се книгите, сакаат да се дружат. Можете да ги испечатите. Можете да, кога ќе ги испечатите, да подвлекувате, да се играте со нив. Кога ќе ги научите, може да направите авиончиња, ако сакате, од хартијата, ама пред тоа не. Добро е да се дружите со книгата. Пака и Фарфель вели
дека може да ги дели движењата и спортовите на на некои положби или ставови. Ние ги разговаравме тие работи, ги зборувавме во терминологија и движење, и тоа зборувавме во движење, и еве он нешто слично како ние што работевме. Може би и нашата терминологија е по него изведена. Ги препознавате овие работи, да не ги читам, лежечки, седечки, во стоење, стокмени, подпирање и слично. Значи, тоа го поминавме. Мислам дека ова може да го најдете во книгата. Ова е интересна поделба и значи прво зборуваме за два типа на движење. Едните се стереотипни, другите се нестереотипни. Или ајде од почеток. Едните се стандардни, другите се нестандардни. Или првите се стереотипни, стандардни, како сакаме, препознатливи движења, а овие под Б се ситуациони движења, значи нестандардни движења. И сега, ако нешто е стереотип, тоа значи се преведува цврст отисок. Кога нешто има отисок во снег, некое животинче, и човекот е животинче, кога ќе направи отисок во снег со стопалото, тогаш ние знаеме за какво животинче се зборува. Значи, кој оставил трага. И затоа се вели цврст отисок. Така и тука се велат движењата се нарекуваат стереотипни, затоа што знаеме да предвидиме што ќе дојде во движењето. Значи, ако поминало зајче пред нас, знаеме дека отисокот е од зајче. Така и ова може да очекуваме во гимнастика што ќе направи. Ако при изведба на некоја вежба на партер, па е објаснето дека надпреварувачот или надпреварувачката почнува со ајде сега флик-флак, продолжува во салто наназад и така натаму, сега да не ги редам термините, треба да ги извадам од меморија. Но ние знаеме, кога ќе ни каже некој што е салто наназад, знаеме и едноставно може и дури да процениме дали е добро изведено или не. И на тоа се однесуваат оваа група на движење под А, кои што се нарекуваат стереотипни. И сега тука ги препознаваме две основни групи во ова стереотипните. Имаме циклични движења, гледате под еден, и ациклични движења. Чекај да видам, може да се зголеми. Добро. И сега цикличниве движења, значи тие може повторно да се поделат, да се разгранат, ама прво да кажем што се циклични движења. Циклични движења или движења кои што имаат циклус. Точно се знае по крајот на движењето, почетокот од следното придвижување или следната акција е иста како на почетокот на првото движење. Значи, ако е трчање, тога знаеме дека чекорот со десната нога, после него доаѓа чекор со лева нога. Па после чекорот со лева нога доаѓа чекор со десна нога. Значи, циклус некој, тоа може да биде и со раце, може да биде и со тело, но битно е дека движењата се во циклуси. Постојано се повторуваат и можеме да ги препознаеме. И сега ке овие движења подгрупи, значи може да се поделат движењата, исто така, цикличните движења, според интензитет. Па, така, и кај способностите, кај поголем дел, кај овие способности кои што се врзани со физиолошки капацитети, сила, издржливост, брзина, не многу, мислам, така, симптоматично, но особено кај сила и издржливост, тогаш може да се зборува за овие видови на интензитети кои што се објаснети и дека може да се поделат цикличните движења според интензитет, па да бидат на максимален интензитет, субмаксимален, голем, умерен и слично. Оваа книга, мислам дека ова графикон овој ги има во книгата. Па еве што објаснуваат, затоа се замисли за брзина, затоа што зависи како ќе ја прифатиме брзината. Ако зборуваме за тренинзи за брзина и слично, тогаш секоја зборуваме за максимална изведба на движењата, но ајде овде според Зациорски вели дека ако некој сака да трча 3000 метри или ако сака да трча маратон, тие се најинтересни екстремите да ги гледаме. Ако сака маратон да трча, не може да трча со максимален интензитет. Така мора да трча со некој умерен интензитет за да може да издржи.
Додека пак на другава страна кај спринтот не може да трча со умерен интензитет, затоа што немаат време да го чекаат да стаса за 3 минути, туку мора да стаса под 10 секунди. На тоа се однесува максимален интензитет, па субмаксимален, значи нешто што е под, малку под максимален, па после на скалата подолу доаѓа голем, па умерен, па низок, мал или нема интензитет. Само да вратам. Се извинам. Значи, може да ги поделиме според интензитетот, може да ги поделиме според форма на локомоција, реализирана со нозе, и форма на локомоција реализирана со раце. Дали се гледа читко кај вас? Да. Дали може да се препознаат букви? Да. Океј. Локомоција значи придвижување. Значи, locomotion. Придвижување во просторот. На тоа се однесува локомоција. Сега кај нозете може да претпоставиме какви движења има, или одење, трчање, овде како што е напишано, пренос преку лостови во вода, добро, окей, знаеме дека може да биде прескокнување и слично. Форма локомоција на раце, скијање, се мисли на крос-кантри скијање, ако се раце, нели, тамо се употребуваат, па знаеме дека има циклични движења со замавнување, дали ќе биде алтернативно, дали ќе биде со двете раце. Пливање, може да претпоставиме, нели, ако е краул, каков е циклусот на движењето, ако е грбно, каков е циклусот, ако е пеперутка, каков е циклусот на движењето на рацете, истото и на нозете. Ама бидејќи зборуваме за циклични движења, затоа ги спомнувам тука овие движења. И сега овој малку слайд го поминавме, окей, и одиме на ациклични движења. Сега, буквата како префикс значи нешто обратно. Теза, антитеза или, ајде не беше баш добар пример, кај нас се циклични движења, а ациклични се обратно. Ако цикличните ги можеме да претпоставиме што доаѓа во следниот циклус од движењето, кај ацикличните не може да претпоставиме. Овие се непознати. Па на некој начин да. Ние може да знаеме, ајде сега овде што ќе земеме. Да видам што има како кревање тегови. Отприлика ние знаеме дека, нели, ја знаеме изведбата на powerlifting движењето, значи иде снечен клин, ама тоа е еден циклус, иако во него има две движења, 3 движења може би има, значи од подигнување, награди и сфрлување горе, ако се опишува, може би ќе бидат и 3 движења, но тоа се ациклични движења затоа што не се повторуваат, туку има само еден циклус. И толку, тука завршува приказната со нив. Така да, овие ациклични движења, пишува отприлика како може да се подалат, некоја субподалба на нив, обично може да се проценат со квалитативни мерила, движењата се бодуваат, нели, тука е гимнастика, акробатика и така натаму, според одлики на движења, ова нема да го коментирам многу. Сега зборувавме за стандардни движења кои што ги препознаваме. Значи, ете, спомнавме гимнастика, спомнавме powerlifting и многу други работи може да се спомнат во движење, атлетика кои што ги препознаваме, но сега имаме движења кои што не ги препознаваме. Мислам, ние, овде има боречки спортови, или нека биде ајде од боречки спортови, што да биде джудо. Ние знаеме паѓањата во джудо или захватите или полугите кои што се прават, ги можеме да ги препознаеме, ама тие се, прво, не се циклични, туку се ациклични движења, а второто е нестандардни или ситуациони, затоа што не може да претпоставиме како ќе изреагира надпреварувачот или рекреативецот кој што е во таа борба джудо или било кој, нека биде во кошарка. Ние препознаваме двочекор, препознаваме скок-шут и препознаваме како елементи од играта, но не знаеме што ќе направи човекот и затоа велиме дека се нестандардни или ситуациони. Може би ситуациони е подобро, ама да се користат двете термини. Да, како ситуациони се користи многу повеќе.
Па затоа ги ставаме во оваа група на така наречени ситуациони, затоа што од дадената ситуација на терен, така реагира и надпреварувачот и ние не знаеме што ќе направи. И најчесто прават финта. И кажеш финта и тоа значи дека тој се снашол, извел некој движење, а сепак ако го анализирате движењето, еве и нека биде во фудбал, човекот извел дриблинг со шут. Тој дриблинг е познат, Роналдо дали нешто таму ќе направи некој велосипед или нешто со нозе. Ние го знаеме тоа движење што ќе го направи Роналдо или било кој друг, ама не знаеме кога ќе изреагира. Него тој ќе го примени во дадената ситуација, затоа се нарекуваат ситуациони движења. Може да приметите нели што се може да слезе од спортови или активности во овие ситуациони движења и генерално се. И генерално во стандардните движења кај што се ацикличните особено, горе, повторно ќе кажам, тука најмногу се бројуваат движења кои што што сакам како ќе се движења кои што се оценуваат квалитативно, значи се дава некоја оценка, уметничко лизгање, гимнастика, скокови во вода и слично. Додека ке овие ситуационите движења, тука имаме нели не се генерално не се квалитативно. Алпско скијање, ние карвинг свиокот или свиокот кон капија се препознава, точно знаеме како ќе го изведам, а не знаеме од каде ќе влезе. Значи дали ќе почне сега, дали ќе тој дел не го знаеме. Ракомет на игра и слично. Мислам дека е јасно, ако не е нешто јасно, објаснете ми, прашете ме во овој дел. Така да, ова е една од поделбите и интересна, би требало да имате информација, може да ви се падне на испит, што е тоа ациклично движење, што е тоа циклично движење, ама не дека е заради испитот, туку е добро да ги знаете. Ке отидете на лекар со човек, со спортист или спортистка која што треба да направи рехабилитација, лекарот ќе ви каже во оваа фаза само циклични движења работат. И сега ти што веа циклични движења, овој нешто лафеше на антропомоториката, ама не разбрав јас тогаш. Многу лесно се памтат и убаво да ги знаете. Едноставно, веднаш знаеме за што се работи, кога ќе ги споменеме. Добра, еве некоја поделба исто така на движење според Бушард, постара поделба, но така, не мора да значи дека тоа што е старо дека не е вистината. Физиологија е многу стара наука и се уште функционира, затоа што луѓето така функционираат, нели? Па може да се подела, Бушард ги дели физичките вредности на структури и кинетички операции. Се ова структури се мисли на она што учествува во движењето како структура, анатомски повеќе, а кинетички операции, еве спомнувам моторички навики, ние ги спомнавме, па какви може да бидат големи, мали, стекнати, основни и слично. И исто така може да се поделат како трета група особини, па тука овие структуриве кои што ги нарекува особини, органски и слично, ние користиме претходната систематизација многу повеќе, но сакам да ви покажам дека се користат систематизации најразлични и ќе ги користите во разговорно. Значи нема да се бара нешто од вас да имате сега некој да ве прашува или кога ќе поставувате тренинг или вежби или час во сала, дека треба да објасните што е што, туку можете да кажете првиот дел од часот загревањето се со, не знам, циклични движења од типот трчање, фрлање, препознатливи за децата, вториот дел се циклични и слично, значи чисто во терминолошки во објаснување. Кога зборуваме за систематизација на движењата, овде теорија на латентни димензии, ја спомнав еднаш, ама е убаво да се навраќаме за да добиете представа всушност што се случува во телото и кај човекот при манифестирање на некои физички квалитети. Па, намерно е ставено во овој дел, каде што пробуваме да ги систематизираме некако движењата и сега споменав еднаш, но еве ќе повторам, е добро да се повторува. Ние тоа што го прикажуваме или манифестираме како сила, брзина, способност или ново движење, тоа е негде наш квалитет внатре.
и се нарекува латентна димензија. Значи нешто што е скриено, што не го гледаме. Латентно е, спомнавме, сигурен сум затоа што некој од вас се вклучи, латентно е до моментот додека не се манифестира или додека не се прикаже. Вие не знаете дали јас сум брз или некој од вас колку е некоја колешка е, колку е брза, се до моментот додека не провериме или додека не ни покаже колку е брза или дали го знае ова движење. Што се случи со ова? Пробувавте? Ме гледате така? И успеваме или не? Подобро, али не баш. Подобро. Само Никола ни е на час денеска или имаме и други луѓе на час? Никола, ако супер што се вклучуваш, ја ги мотивирам и другите. Значи, ова е латентна димензија додека не го покажем. Ако го имам како моторичка навика формирано, ако го немам како моторичка навика формирано, тогаш не постои внатре никаде. Може би постои некаде во универзумот, па треба да го исколекционирам, ама тоа е веќе филозофски пристап на нештата. Но ако постои внатре и е научено, тогаш е латентно до моментот додека ја не го покажеш. Ми сега ќе ми кажете, ај, знаеш ли ова да го направи? Знам. Ај покажи. Сега манифестирам. А претходно е латентно. Слично и ке овие способности, што ги споменав, еве ќе се држам за нив за поедноставно. Дури и дечињата имаат сила, дури и дечињата имаат издржливост, нели, и брзина некоја својствена за нивните години, и они го носат тоа како некоја одлика која што е од внатре. И сега, ние тоа го знаеме, ама треба некако да го покажеме. Значи, знаеме дека грми, ама зошто грми? Тоа не интересира. Науката секоја се занимава со тоа зошто. Сега, од каде доаѓаат, луѓето трнале да се прашуваат најверојатно, од каде доаѓаат овие способности, како што се сила, брзина или тие квалитети? Сега ние зборуваме само за ова, затоа што нас не интересира, инаку за се друго може, се друго, многу работи може да се дефинираат како латентни димензии. Дели ние не сме свесни дека внатре нешто има размена на гасови, дифузија, некоја, ама таа функционира. Тоа е некој латентен механизам внатре кој што постои. Арно, ама ако се почне да се истражува, тогаш ние ќе приметиме да белите дробови се шират, внатре има некои буферски елементи, кислород се прима, се разнесува низ, и тоа е се нешто внатре на микрониво кое што се случува. Па конкретно еве нас во физичката култура луѓето ги интересира што е тоа што е одлика на нештата кога ги прикажуваме, дали има нешто во позадина, дали има одговорни механизми. Ако знаеме дека кислородот се прима преку белите дробови и тамо преку систем на, како беше, капиларна елевација беше? Не. Баш дифузија на гасови, каде што се прима, нели, во крвта, тогаш сакаме и ние да видиме што е ова што нас ни прави да бидеме силни. Или некој да крева 200 кг на бенч, или маратонецот да истрча тамо маратон за колку време. Нели, спринтерот за колку време да истрча 100 метра спринт. И тргнувајќи да ги истражат овие работи, ќе видиме понатаму се дефинирани овие два простора. Како што објаснив, овој латентниот простор пробуваме да го истражиме со некои постапки, методолошки постапки, ќе ги учите втора година, споменав веќе еднаш, конкретно некоја факторска анализа кој го интересира може да праша, па ќе да објаснам. Но се работи за некоја кондензација на податоци, значи имаме што сакале луѓето да направат, еве во едно од следните слайдови ќе скокнам, само да ова интересна мисла, се среќава кај Верхошански. Вели, намерното движење представува материализирана мисла. Затоа пробуваме и да замислиме она што сакаме да го изведеме. Ако е ова движење, тогаш пробуваме да го замислиме. Значи ние тоа што го имаме во глава пробуваме да го материализираме. И тој спој меѓу латентното или внатрешното и манифестното е едноставно таков. Значи ако сакаме да покажеме нешто, треба први натре да го имаме тоа. Дали ќе го научиме или ќе го имаме како димензија. Сега да се вратам кај латентниот простор, значи што би значило таа нека факторска анализа. Овој дел еднаш го објаснувавме, дека, пример, овие автори, Никола Курелич и неговите соработници, и не само тој, се среќаваат многу вакви истражувања, дури во Македонија, каде што пробале, например, да издвојат кои се тие носечки фактори кои што
ги дефинираат способностите што луѓето ги прокажуваат. Конкретно нека бидат способностите. Дали постои нешто што внатре е одговорно? Значи, ве замислите, имате возило, електровозило, Тесла. Или сега има некој шведско искочи на П беше, мислам, некоја реклама се врти. И сега нас не интересира, да, тоа е возило, вози супер, ама чекај да видиме што има внатре, каков е моторов. Има бензин, нема бензин, електрично. И па како работи ова, вамо ставаме бензин, тука што, струја ставаме, има електромотор, нема електромотор, погон на 2 тркала, на 4 тркала и слично. Значи, тој интерес за да видиме што се случува со нашите движења и со способностите, ги тера луѓето да прават некои такви математичко-статистички истражувања и да дефинираат простори. Конкретно, како што кажав, да видиме што кажува следниот слайд. Вака ќе го издефинирам. Оваа слика имате видено. Конкретно они пробале да направат, значи да зададат многу тестови. Зошто? Затоа што сакале со одредени тестови да опфатат некоја способност која што ја приметуваат. Например, видели рамнотежа. Чекај, за рамнотежа може да стои вака, може да стои онака. Тестови кои што постоеле или кои што не постоеле, но применети на голема група испитаници, се докажале дека се добри или можеби некои ги отфрлиле од нив. И сега, што се може човекот да прави? Може да прикаже брзина. Каква брзина? Може да прикаже сегментарна брзина, тоа значи во место само со движење на одредени сегменти од телото. Може прецизно да покаже, може да. А рамнотежа, таа може секако сме гледале ние, некој гајал со лаки стрела, Робин Худ сме го гледале, он е прецизен. Рамнотежа, како не оди на сајла од една зграда до друга, значи одржува баланс, рамнотежа. Добро, значи најверојатно имаме и таква способност. Координација и се да не ги редам сите надолу. Океј, имаме ли тестови за нив? Имаме тестови, ајде да видиме. Некои тестови имаме, некои немаме. Океј, сме склопиле некоја батерија на 37 теста. Дадена е на голема група испитаници, се тестираат и после се става тоа во машина за перење, која што се нарекува компјутер, најверојатно, или всушност најдобро е софтвер некој, кој што може да извади математички да направи некоја статистика. Таа статистика кажува, чекај сега, јас ги обработам сите овие софтвери, слични тестови, ми се групираат тестовите на некој начин и ми покажуваат дека овие синиве тестови, ќе ги вратам назад, нека биде овој механизам за синергистичка регулација и регулација на тонус, дека овие синиве тестови, што сум ги задал, ми се групираат во еден фактор. Всушност, постои некоја сличност во податоците кај нив. И таа има и многу други методи, но оваа метода покажува дека што има некоја сличност, значи тие се носечки за овој дел. И сега, во овој другиот дел овде, вели механизам за, првото, вели некој механизам за регулација на интензитет на ексцитација. Па ако вратам назад, тогаш може да видиме кои тестови се тука, троскок од место, трчање и слично. Да, еве ми ги тестовите овде. Вака да ги покажува. И сега, таа постапка за да се открие латентноста или што е тоа што нас не овозможува да манифестираме нешто, се обработува со оваква анализа, да не должа многу, се вадат некои носечки фактори и според нив може да најдеме некоја поврзаност. Кого го интересира повеќе, а мислам дека и по статистика ќе учите во втора година. Од првични фактори... Ајде. Латентно е нешто скриено, така? Да. Нешто што постои внатре, не нешто што намерно се скрило, туку нешто што не може да го видиме ние. Абстрактно. Не е абстрактно, абстрактно е замислено повеќе. Ние може да мислиме дека сме брзи, ама не може да манифестираме дека сме брзи. Така. Не навлегувам во дефиниција на абстрактно, туку многу повеќе е поврзано кон нешто што е замислено. Отколку ова што е латентно нешто. Имате една дефиниција, например, во општеството и кај нас се среќава и во сите други демократски општества, што е нормално, например, латентен геј.
Дали е машко или женско не е битно. Значи постои нешто внатре кој што можеби нели има не е конфликт туку едноставно нели со половите, така да се користи на тој начин. Тоа е евидентно, факт е. Но не значи дека е манифестирано надвор, а можно е да постои. Сега да не влегувам во други психолошки објаснувања за но генерално се користи како латентни димензии таму и во психологијата многу. Интелигенција. Латентна димензија. До кога? Додека не видите како некој решава задача физичка. Дали топчињата ги собира од едно место во друго, дали ги префрла со една рака, едно топче по едно, или ги собира сите, па ќе ги носи вака, па ќе ги префрли на другата страна. Мислам и решавање на многу, нели, учење и на ова. И овие движења се исто така, се што е ново движење, тој што го учи побрзо, најверојатно има подобра моторичка интелигенција. Тоа се докажува со тестови. Сакам да кажам дека постојат вакви математичко-статистички постапки кои што овозможуваат ние да го откриеме латентниот простор, и да дефинираме нешто што го гледаме како манифестно, а всушност е генерирано од внатре. И сега овде има една така интересна не заблуда, туку теза се среќаваше порано, што апсолутно не е вистина, вели нема издржливоста не е дефинирана како латентна димензија. Зошто? Затоа што нема тестови за нејза. Затоа што не се покажува со анализава кај колегата Курилич или кај некои други. Не е точно, ако не ставите тестови за издржливост, тогаш не може проверите која е латентната димензија или што е тоа нешто што е внатре латентно, кој што ни помага да го прикажеме како издржливост или да го изманифестираме. Така да овие методи се многу интересни, но треба да се знае точно како се употребуваат, се користат основните методи ги користите во тек на студирањето. Трет пат го споменувам предметот методологија на истражување, интересен предмет, сите се интересни, нели? Малку повеќе оние што ќе проложат на магистерски студии, многу повеќе оние што ќе проложат на докторски студии. Така да кој има интерес, нели може да се чита, имам една книга таму закачена, мислам, статистика, ама сега држите се до основните книги кои што се за вас. Значи, ова е една од поделбите исто на движењата, кога се систематизираме нешто, па велиме да, силата има своја латентна димензија. Каква? Силова издржливост. Има брзинска силина, има, значи, тоа се некои субкомпоненти можеби кои што се издвојуваат. Еден туку друг вид на систематизација на движење, англосаксонски, кој што пробува на овој начин да ги систематизира движењата, нели, повторно локомоторни движења, кажа што се, значи придвижување во просторот, па има одење, трчање, скокање, сега да не ги читам. Па имате нелокомоторни движења, значи каде што не се придвижува телото во простор, па има свиткување, истегнување, влечење и слично. Има манипулација, манус, шака, дланка. Манипулативни вештини, удирање, фрлање, фаќање и слично. Ритмички активности, креативни движења и така натаму. Значи, зависно од која книга се чита, може да се сретнат, да убаво е да ги знаеме, за да не ве изненадат кога ќе ги работите. Да, постои ваква класификација на спортовите, нели, се систематизирани некако. Па вели моноструктурални или, мислам, да, полуструктурални. Моноструктурални значи дека слично нешто е, како и претходно што објаснив, дека фондот на движења кој што се употребува тој спорт тој е лимитирани, едноставно, нели, знаеме, еднолично, не дека не е навредно, не е навредливо еднолично, туку се препознаваат движењата од претходно. Ако овие полиструктуралните, например, има и детерминирани, нели, движења, еве ги спортовите долу кои што се
кои што ги објаснуваат овие полиструктурални, ама детерминирани движења, а има и стохастички. Стохастички систем е систем кој што велиме дека е непредвидлив, но во последно време, мислам, и теоријата за стохастички системи ние исто како и ова со латентно. Значи, они се непредвидливи, но всушност се страшно организирани. Секој систем и се што се случува е страшно организирано, а само прашањето дали ние знаеме за тоа дали е организирана акцијата внатре или не. Еве ви еден пример. Вода кога врие, што мислите? Ги гледате меурчињата, така? Од водата додека врие. Тенџер едноставено на рингла и водата врие. Како одат што се тоа bubbles, капките или воздухот или меурчињата, како се движат во водата? Организирано или неорганизирано? Значи хаотично се движат. Неорганизирано, да. Ние го гледаме неорганизирано. Страшно организиран систем е како врие. Значи може на микрониво, ако се проверува, тогаш апсолутно може да се види какви вртлози се случуваат внатре во водата. И затоа стохастички се однесува на нешто што е недетерминирано, но всушност внатре постои организација некоја. Се ова е надвор од стохастичко што го кажувам, а ке нас, ако се држиме на терминот, тога значи дека е непредвидливо. Ние не знаеме во боречки спортови, дали е карате или било кој друг спорт, како ќе изреагира противникот и на тоа како ќе врати овој другиот противник. Значи, едниот напад, другиот одбрана. Тенис не знаеме во кој агол од полето ќе се упати топката, мечување не знаеме каде стилетот ќе отиде. Разбирате? Спортски игри, спомнав каков дриблинг е направи, затоа се однесува на стохастички системи. Инаку и квантна физика, но и математиката пробува да ги разреши сите, не сите туку, да, феномените кои што ние ги гледаме и ги доживуваме, и генерално успева во тоа, па дури и математички може да се објаснуваат сите феномени, дури може и преку формула се изведе се, некогаш не е толку битно, но чисто е да имате каква информација. Од комплексни, ако се поделат на комплексни, тогаш ете вели еднородни, разнородни, претпоставуваме што кажува. Еднородни се повторно оние кои што значи спојуваат повеќе активности, но ги знаеме како комбинација. Разнородни нешто ново, а сепак не е толку ново. Триатлон може би беше ново пред 30 години, ама не е ново. Спортска ориентација знае некој што е? Спортска ориентација. Па нешто како координација, да не? Не е како координација. Некој друг или некоја друга? Спомнавме нели пред некое предавање на планини, например, која бараат одредени точки. Видиш, не спомнале точно. Спортот, спортска ориентација се однесува на тоа дека со помош на мапа и компас или бусола се бараат одредени точки низ планина и кој побрзо ќе ги помине. Значи вакви спортови кои што порано имаше, може да се поделат во екстремни спортови, па тука влегува алпинизам, планинарство, не знам, слични некои активности, но како поминува времето, може би автомобилизам бил екстремен спорт. Не знам колку е примерна придавката, тоа сакам да кажам. Значи со тек на време се акомодираат спортовите, па спортско качување е олимписка дисциплина. Нели, се мислам дека сега влезе или ќе влезе. Како беше спортско качување? Сноуборд како дисциплина беше ново, па дели постоеше скијање само, па после почна на еднаштица да се лизгаат и го дефинира спортот како сноуборд и сноуборд е олимписка дисциплина. Така да од разнородни комплексни зависно нели како се гледаат работите. Како може да ги систематизираме движењата според енергетската побарувачка? За мене ова е најбитниот дел од предавањето и една од најбитните теми. Пробајте ова да го разгледате,
постојано ќе зборуваме и на часовите, и зборувавме можеби за сега што се тоа аеробни механизми, што се тоа анаеробни механизми. Целта е, ајде на кратко, значи, зошто е ова битно, тоа сакав да кажем, затоа што поставување на тренинг програма, првин план, па после програма, е засновано на што човекот троши. Значи, што му треба за надпревар или за тренинг и што е очекувано да троши. Ако не ги знаеме овие работи, тогаш ние може тотално да го промашиме тренингот и да направиме тренинг за брзина, а да мислиме дека тренираме издржливо, затоа што саат време трчаат многу брзо. Значи, тоа е не контрадикторно, туку покажува дека ако некој прави така, дека ги нема информациите. И сега полека во овој семестар, во овој предмет ќе ги разлобуваме овие механизми, но еве на кратко ќе споменам дека кога се зборува за аеробни механизми, тоа се однесува на механизми кои што се врзани со присуство на кислород. Значи, значи се вклучува кислородот во таа тивко согорување внатрешно со помош, например, маснотиите се топат со тивко согорување. Тој термин го бркав. Па како се топат? Па демек се користи кислородот при нивно топење. И да, на некој начин е точно тоа, затоа што ако сакаме некого да ослабеме, тогаш треба да трча во аеробни услови или да вежба или да биде активноста во аеробни услови. Значи со присуство на кислород. Ако малку го забрзаме, тогаш малку повеќе ако го забрзаме, тогаш има една точка, ќе ја разгледуваме, се нарекува анаеробен праг, и таму има прекршување од аеробно-анаеробни, значи од мешани активности во чисти анаеробни. Тие не се интересни за сега. Сега, што се анаеробни механизми? Па аеробни беа овие со присуство на кислород, а анаеробни се без присуство на кислород. Значи, тоа е таа основната поделба ке енергетскива, ако гледаме некоја распределба на движењата спрема енергетската побарувачка. Значи, уште еднаш, аеробно, О2, кислород, памтете го, не многу едноставно, не може да се сгреши. Значи, не мора да го помните, едноставно застани, аеро, летаат со авион, а каде летаат? Аеро, во воздух. Значи, тоа е целта. И многу го објаснувам буквално, не ме сваѓате погрешно, ама како за второ одделение, затоа што доаѓаат колеги или колешки на испит и прво прашање што се тоа аеробни механизми, не знам. Не може да не знаете. Значи, тука завршуваме. Благодарам, пријатно, дојдете следна сесија. Крај. Не само за аеробни, но и за други работи. Може се толку едноставни работи. И затоа, по чиста логика, нештата може да се знаат. Не само за механизмите, туку и за се друго. Доволно е само еднаш да се прочита. Значи, ако аеробни беа поврзани со кислород, тогаш анаеробниве не се поврзани со кислород, или тоа значи дека не учествува кислородот во создавањето на енергијата или во користење на енергијата. Да, не учествува кислородот во користење на енергијата. Кај претходниве аеробните учествува, кај анаеробните не учествува. Ама сега овде, професоре, што е ова? Два сте ставиле анаеробни гликолитички и анаеробни креатин-фосфатни механизми. Точно, да. Значи, во анаеробни услови имаме еден механизам кој што се нарекува гликолитички, и тоа е механизмот кој што троши јаглехидрати. И сега некој ќе каже, трча е лесно за да потрошиш јаглехидрати. Прво прашање, дали треба да ги потрошам, ама за да ослабеш. Па чекај сега. Сега сакам да потрошам масноти за да ослабам или јаглехидрати. Јаглехидратите не ме дебелеат. Сега ќе каже, ама како ако јадам леп ме дебеле? И сега тука ги измешавме темите. Значи, се што ќе јадеме, ако дојде како вишо храна, се претвора во масноти. Дали ќе јадете масноти, дали ќе јадете јаглехидрати, дали ќе јадете протеини, се што е вишок, ако не може да отиде во ВЦ, а не може да отиде, нели, секојаш, тогаш се претвора во маснотија. Ама за да се потроши маснотијата, ние треба да работиме со низок интензитет, а долготрајно. Значи, лесно, а долго. Ќе видиме со која срцева фреквенција и секој ќе дојде издржливост.
А вамо кај анаеробните, тука забрзуваме. Тука правиме интервален тренинг, треба да сме над анаеробниот праг, барем 1 минута и уште неколку минути после тоа. Чекај се, зошто ни треба тоа? Зошто треба да ги трошиме јаглехидратите? Па ние не сакаме да ги трошиме јаглехидратите, но тие се малку, ако маснотиите се дизел гориво, тогаш јаглехидратите се супер 95, например, или супер 98. Нека биде. Да. Важно супер, од серијата супер бензин. Не е дизел, туку е супер. И тој ни е малку поефикасен, значи кај него сме стартни, не е поврзано со брзина, се зборувам за возилото, значи возилото е малку посилно, побрзо, покажува некои други квалитети, а дизел горивото е мал број на вртежи, ама може секаде да качи. Значи Еверест или водно, полека, но ќе го качи. Ама не може брзо да истрча. Сега овде, кај гликолитичкиве системи или кај анаеробни се користат, значи повисоки зони на оптоварување, за да и тука се користат јаглехидратните резерви. И зошто е битно да го знаеме ова? Затоа што првин за да го поставите тренингот, да знаете, значи, според кој параметар ја ќе знам дека тој навистина трча во анаеробни услови, а не трча во аеробни услови. Прво и основно. Второ, дали троши јаглехидрати или троши креатин фосфат во анаеробни услови. Не сме дошли кај креатин фосфатот, ама ќе дојде. А второ, да знаете дека ако сте го допреле тој тренинг, дека дали следниот ден или утредента не би требало да дадете таков тренинг. Трето е многу поврзано со начинот на исхрана. Значи, тренингот како тренинг е малтретирање, шок за телото. Ама ефектите од тој тренинг треба да се гаат или да му се даде на телото правилен одмор, за да може да има ефект од тренингот, од тоа што сме го малтретирале. Во одморот доаѓа и исхраната. И ако сме дали интервален тренинг, тоа ќе знаеме дека треба да му даеме малце повеќе јаглехидрати во следниот период што доаѓа, затоа што потрошени се јаглехидратните резерви. Клучите и по исхрана, после колку време од тренингот би требало да се јаде и слично, ја не навлегувам во тие теми, можеме да разговараме, ама не е моја тема вечерва, а и понатаму. Учевме, професоре. Супер, тогаш имате информација. И третиот дел од анаеробниве се креатин фосфатните механизми. И ако првото беше дизел, аеробни, второ ако е супер, третово креатин фосфатни се некој вид на керозин, брзо експлозивно гориво. Кратко трае, 9 секунди, 10. Немате, ако правите спринт, значи максимално брзо нешто, ако работите со раце, со нозе или со било што, тогаш се побудуваат овие механизми и они даваат да има брзина, кратко траат, силни се значи даваат голема моќ во кратко време, кревање на товар. Значи 3 секунди, 4 секунди кревање на нешто брзо, прикажување на силови способности, но се трошат, многу брзо се трошат. И ако маснотиите за да ги потрошите, а не може да ги потрошите никогаш, ви требаат месец дена можеби. Ако јаглехидратот ви треба, ако работите точно во зона 40 до 50 минути да го потрошите јаглехидратните депоа. Многу интересен податок. 40 до 50 минути имате да ги потрошите јаглехидратните депоа. Некој каже 10 минути, некој каже 2 часа. 40 до 50. Ке тренирани добро, тренирани Тур де Франс, може би повеќе, ама не можем да тврдам. Но литература и она од искуство вели дека е тука времето. Тогаш ке креатин фосфатот имате 9 секунди. И сега што еден спринт и толку тука е интересно. Ке овие резерви и овие механизми вие го трошите брзо, ама се враќа многу брзо. Значи креатин фосфатот се упорабува 90 до 95% од првичната состојба, после првиот спринт, например, се упорабува за ако активноста, еве ви еден интересен податок, ако активноста траела 6 секунди, помножено со 6 за 36 секунди се враќа. Отприлика 40, ја им давам 50, нека биде. Ако траела активноста 10 секунди, помножено со 6, значи 1 минута треба да причекате и веќе се враќа на 90%, 95%. Тоа е примерот со, нека биде вежбите, силовите вежби. Значи, вие правите до отказ нешто. Вежба за сила, 4 секунди, 5 секунди.
И тоа не значи дека е потрошена резервата и треба да чекате 2 дена. Не, можете да направите 40 такви серии, 50 серии можете да направите кај добро трениран човек, кај неискусни 20 до 30 серии. Тука веќе креатин фосфатот после тоа, после нели 20 до 30 серии кај рекреативец, тоа е и за брзина и за сила, или 50 на серии, 40-50 серии кај некој што има големо искуство. После тоа веќе креатин фосфатот не може да се врати на тоа ниво како што можело претходно и генерално опаѓаат и способностите и треба да се заврши со тренинг. Целта е допрена, сме ги допреле креатин фосфатните резерви и сме завршиле работа. Тие понатаму ќе се вратат на едно ниво, значи ќе се компензира, но и ќе супер компензираат. Ќе имаме следна една од темите, ќе зборуваме за тие работи. Значи компензира и супер компензира понатаму. Имате ли некои прашања во овој дел? Мислам дека имам интересна една. Сега ми дојдем. Едно предавање за водачи во планина. Супер. Да, конкретно беше кога зборуваме за овие способности или за овие механизми. Значи аеробни механизми и анаеробни механизми. Можете вака да ги запомните со присуство на кислород и без присуство на кислород. Значи овие другиве. Она што го кажав во анаеробни гликолитичен систем, или тоа е лактатен систем се нарекува, или лактатна фаза. Лактатна се вели затоа што се лачи млечна киселина како нуспродукт. Е млечната киселина, што е причина за болка на мускулите после тренинг, кога имате воспалување? Знае ли некој? Нешто е поврзано со млечна киселина. Некој друг? Болката во мускулите тотално не е поврзана со млечна киселина. Не беше ова кон колегата, туку беше кон темата која што е пуштена, не пуштена, туку сите велат мускул фибер, имаш многу млечна киселина, те болат нозете или мускулите заради тоа. Апсолутно неточно. Млечна киселина се акумулира после високоинтензивни тренинзи, доколку сте работеле во лактатна фаза. Ако сте работеле со креатин фосфат во алактатна фаза, нема да се акумулира воопшто млечна киселина. Или може би ќе има нешто малку, ама не толку како што овде, затоа што таа е нуспродукт од лактатната фаза. И млечната киселина во период од 6 до 8 часа си оди од телото, најмногу срцеви од мускул ја реискористува и проверувате со тест крв дали имате лактати, сатурација на лактати во крв и вели нема, има 1,8, има 2 милимоли на телесна тежина. А треба да има над 4 ако е веќе изфорсирано телото. И сега ја имам повторно болка, а немам млечна киселина. Болката во мускулите се јавува заради се нарекува DOMS ефект или Delayed Onset Muscle Soreness или задоцната мускулна болка како ефект од мускулна траума. Значи од микро кинење на мускулите. Секој тренинг што е напорен прави микро кинење на мускулите. Ако претерате во тоа, тогаш ќе се појави болка. Значи можете да го најдете DOMS, DOMS се нарекува, или барајте зашто ме болат мускулите. Why my muscle sore, или како ќе биде во превод. Можете и на македонски да го побарате. Информациите ве видно, информациите кои што се поврзани со млечна киселина не се точни. А ако сакате да се убедуваме, ќе направиме една група и можеме да се убедуваме со било кого. Така, ова зборувам затоа што се наоѓа на интернет. И сега, кои активности на планина се среќава, може да бидат аеробни, а кои активности и не мора на планина се во анаеробни услови. Па, например, едноставно планинарење, генерално е во аеробни услови. Ако одите 8 часа, не можете да пешачите во анаеробни услови 8 часа, затоа што ви кажав, имате лактати за 40-50 минути,
и креатин фосфат за не повеќе од 30 на минути, ако го форсирате онака серија по серија по серија, 30 на серија, значи тука некаде. И сега на база на што се темели ова одењаво на планина 8 часа, 10 часа на база на масноти. Само масноти. И затоа и слабеат луѓето. Затоа што одат лесно, а долго. Некој е турно скијање вие скиите, гледате петата, не знам дали може да приметите, му се одвојува на човеков. И тоа значи дека ги користи скиите, еве ви овде ги користи скиите за да може да пешачи нагоре, одоздолу има кожи се ставаат, така се нарекуваат, скијата лизга во една насока, надолу не може да лизга, а надолу се блокираат кожите, везовите и може да се скија. Маунтин байк, да, аеробна активност, која што може да биде анаеробна, ама кратко ќе трае, ама ако одите целно на планина со маунтин байк или не мора на планина, тогаш тоа е аеробна активност. Тур де Франс возат во аеробни услови, најголем дел од времето, 3 часа не форсираат, ако сте ги приметиле, тоа е еклатантен пример за издржливост. Значи, велосипедизмот, Тур де Франс и овие сите други што се спортови, маратони, тоа се све издржливи дисциплини на издржливост. Еве ќе го знам Тур де Франс, велосипедизам, ке нив е супер пример за издржливост. 2,5 часа трае трка. Ама тие 2,5 часа не возат брзо, многу побрзо него ние што возиме рекреативци. Но нивниот пулс, ако го следите, е под анаеробниот праг во 80% од времето. Тие имаат 40 до 50 минути да форсираат. И после ни треба 24 часа за да се опорават. Така и се прават трките преку еден ден. Во анаеробни услови, качување на карпа. Тоа апсолутно анаеробна активност. Пливањето, каква активност? Аеробна или анаеробна? Пливање. Спортски види. Може да биде и двете. Ајде ќе го доформулирам прашањето. Спортските активности од 200 метри, 400 метри, 1000 метри. Не, да се задржиме до 1000 метри. Има 1000 метри. Аеробна или анаеробна? Анаеробна. Анаеробна. Анаеробна активност. Вие земате воздух, ама е анаеробна активност. Ако форсирате, е анаеробна, значи зборуваме за надпревари. Ако спливате рекреативно, да, тогаш ќе биде аеробна. Ама чекај се, како е аеробна, ама јас земам воздух и во планинарење, земам воздух и во алпинизам, земам воздух и во кревање на тегови. Ама е анаеробна активност. Земам воздух и во спорт, во спринт, ама спринтот е анаеробна активност. После, во периодот на одмор, се појавува еден анаеробен долг, се нарекува, ке анаеробните активности, и тогаш мора да се врати она што не сме можеле да го издишеме или да го внесеме како количина на кислород, а телото го барало или ќе го побара. И тоа се нарекува анаеробен долг, но тоа ќе го зборуваме понатаму. Скијање, надолу, 2 минути, слалом. Слалом, тука негде, минута и 40. Минута и помалку од минута и 10-20. Каква активност е слаломот? Еве нека биде и спуст, 2 минути спуст. Каква активност е, аеробна или анаеробна? Пазете, форсираат цело време. Анаеробна. Точно, анаеробна активност. Ама како се тоа, дали дишат? Дишат, они дишат, ама активноста е анаеробна. Користат креатин фосфат и гликоген, а не многу креатин фосфат користат. Се Комбинација. брза. Да, на некој начин, да, супер компарација. Одлично. Ова сакав само да ви го покажам што значат. Оваа крива ќе ја разгледаме на издржливост, многу интересна крива и таа е таа што пробав сега да ви објаснам за механизмите, што значи колку минути имаме, секунди, како ова е некоја точка на анаеробен прак овде долу. И да, ако некој го интересира, може му дам комплетен план за тренинг на планинари, например. Добро, да се вратиме на нашата тема. Тука негде бев. Ме изфрли. Да, бев тука негде. Супер. Ке морам на овој начин, се извинувам.
Океј. Имате ли прашање за оваа поделба на движењата според енергетската поверувачка? Слободно прашате да објаснам најубаво вака за да не остане нешто недокажено. Добро, ќе сватам дека нема прашања. Сега, ние ги делиме нели работите, ама човекот е еден. Ке зборуваме наредниот час за таа поврзаност. Човекот е еден и ние најчесто ги делиме работите кај човекот според способности и умење или навики, но тука постои единство, значи кога се зборува единство се мисли на дека не може да постојат навиките одвоено без способностите, ниту па способностите без навиките. Значи да, јас можам да направам на бенч да кренам 100 килограми, но и таму има учење на движењата. Колку и вака лесно да изгледат што треба, само шипката да дигнам не е точна. Тука има меѓумускулна координација која што треба да се научи. На почеток изгледа лесно, нели, можам да го кренам, но кај по професионални води кога се влегува, тогаш точно треба да се знае како да се изведе движењето за да може да се подкрена и таа нели таа килажа или и таа тежина. Од друга страна, јаженце, скокаме вкрстено, скокаме наназад, многу ми е криво што не можеме да го пробаме, ако пробувате сами супер. И сега јаженцето, да, скокаме, правиме, ама ни треба експлозивна силина за да може да подскокнуваме, ни треба издржливост за да може да издржиме да вежбаме 20 на минути, ни треба брзина некојаш да завртиме побрзо. А дури и во ова движење ни употребуваме мускулна сила или силина. Значи, силови способности употребуваме. Зошто? Затоа што, иако е координацијско движењето, ама сепак за да ги придвижиме рацете, ние употребуваме сила. Така да, ние ги цепкаме човекот, истражуваме дали се циклични движења, ациклични, стереотипни, нестереотипни, пози и слично, но сепак човекот е еден и се она што можеме да го опишеме, да го расцепкаме е само заради анализа, но тоа е единствен. Спој меѓу сите овие работи, а ние, затоа што филозофијата, нели, мајка на науките, сака да ги разгледува работите, така и ние сакаме да видиме што е тоа во позадина што работи, како може да го поделиме, и тоа е добро. Тоа е окей, за да може да се навлезе подлабоко и да може да се направат подлабоки анализи. Но сепак на крајот се сведуваме дека не мора да обучуваме, многу едноставен пример, не мора да го обучуваме селанецот на нива како да ја окопува бавчета. Значи, тој со тек на време разбрал како треба да ја окопува и тоа не оди на часови, фитнес часови, за да научи како да крева тегови. Апсолутно не. Едноставно, од мало дете даден е копачот и работи. Пливање. Значи, не дека треба да ги фрлите децата, тоа е сам апсолутно не методски и да се снајдат во вода, туку пробувате да им дадете сами да се снајдат и тие ќе се снајдат. Значи, не им кажуваме, сега ти треба сила, сега треба да го мислиш движењето, не. Едноставно низ примери таа единството на сите овие димензии што ги објаснувавме, што правам да ги објаснам, нели, до сега и на овој час, е склопено во едно нешто и човекот си функционира и прикажува, едноставно живее или прикажува физички квалитети. Да, ова е тоа што го кажав, нераскинлив спој меѓу способности и вештини. И толку. Јас имам за оваа тема да кажам толку. Имате ли вие нешто да прашате? Би ми било драго ако можете да, ако имате прашање или сакате да нешто искоментираме. Професоре, ја имам прашање. Супер. Кога би започнале со испрашување, каков би бил начинот на испрашување? Ова се вика техничко прашање. Нешто суштинско од темата. Кога ќе почне со испрашување? Еве сега почнувам со испрашување. Учители,
Не. Па јас ја имам книгата од книга, поцртувам и баш кај од презентациите. Тоа што го предавате, го опишувам и така. Добро, земам во предвид дека учите. Ајде за техника, технички одговор. Испитот ќе биде по завршување на семестарот. 5 минути, пардон. Во принцип, како што се состојбува, најверојатно онлайн ќе биде повторно. Не може пристапите на испит без да го завршите практичниот дел, многу пати повторив. Ако прашувате како ќе изгледа испитот прашува се правиме муабет. Ако бевте во канцеларија, добар ден, што ќе се пиете, што сте учеле, или јас ќе ви кажам тема, и ја вртиме темата 5 или 6 луѓе колку сме на испит. Секој може да му се падне да продолжи да не да раскажува темата, туку некој подпрашање за темата. На памет нема учење, ја не сум можел никогаш да учам на памет и мислам нема логика во тоа. Треба да се разбираат работите. Кога ќе биде испитот? Споменав, јунска сесија, ќе следите кога ќе има информација за испит, тогаш. Јас ќе направам една шанса за тие што ќе положат еден тест кој што ќе го работиме онлайн, ќе имаат шанса да полагаат пред официјалната испитна сесија. Значи, ако направат добар, значи тоа ќе биде као влезен колоквиум, ако направат добар влезен колоквиум, тогаш ќе имаат шанса, ако сакаат порано, да полагаат порано. Значи, ако сесијата завршува на 30 мај, или семестарот, не знам кога точно не завршува, ако завршува на 30 мај, на 31 мај или 1 јуни имате шанса да полагате. No проблем. За тие што ќе учат. Тие што нема да учат, ќе покаже тестот дали учели или не, влезниот тој колоквиум преку онлайн тестот, Google форма со прашалник. Само се пријавите на испите не е убаво. Да пробам, не може да пробаш. Мислам, не е убав впечаток остава, затоа што човеков со кој што ќе разговарате, а не сакам да кажувам дека ќе полагат испит, него со кој што ќе разговарате, а вие секако дека ќе полагат испит, сака да зборува и сака да ги разгледува темите. Тоа сум јас, се надевам, живи здрави, ке мене ќе полагате. Ако не ви се допаѓам, имате право да се побарате друг испрашувач или професор, но мислам дека послам 3 пати. Значи, велат ако 3 пати нешто паѓаш, може би те мрзи професорот. Само вие ќе сватите дали тој што се надевам нема да има такви. Отворивме тема за испит, а не отворивме тема сега за нешто што ме интересира за темиве за кои што зборуваме. Кај беше колешката Викторија? Викторија, јасно е од прилика? Да, професоре, јасно е, ви благодарам. И сега кога ќе полагаме, Викторија? Кога ќе се спремиме, кога ќе научиме како што гледате. Ова е супер. Ова е супер. Колешка или колега не може да го положите испитот, ќе мора да дојдете следен пат. И прашањето е секогаш, а кога да дојдам? И што да им кажеме се кога да дојдам? И ја напишем во канцеларија над таму каде што седам, ќе дојдете кога ќе научите. Кога е тоа, ми вика? Па не знам кога ќе научите тогаш. Сака да прашат кога е следната испитна сесија. Значи не бркајте испитни сесии, пробајте да го совладате материјалов и нема да има никаков проблем. Океј. Да нема некој прашање за студентски прашања, кога работи формулар некој како треба да се пополни. Таквите прашања ги љубам. Многу. Јас имам едно прашање. Ајде. Нели ни кажавте дека не мора да купуваме книги, дека ќе ни пратите на PDF да учиме? Добре, и? И тоа сега да ја прашам. Ајде, кој ќе му помогне на колегата? Еден. Може и Никола. Па пратени се веќе, професоре. Стварно? Ги пратил професорот? Да, и дополнителна литература, ако снимаш.
Може би не видел сервис на Facebook, пролистајте ги тамо или цимнете ме, ајде ако сакате, еве ќе ви ги пратам сега. Во чет ќе ви ги пратам и одма симнете го линкот, отворете го линкот, затоа што уште на првото предавање, еве книга, уште на првото предавање ви е пратена се што ви треба за антропомоторика. Еве уште еднаш ќе праќам книгата. А точно, ќе нагласам уште еднаш и уште многу пати. Додека јас предавам антропомоторика и друг предмет, книги не се купуваат. Точка. Ако имате желба, ќе си ја купите книгата, нормално. Ама не може никој да ве натера да купите книга. Ова намерно се снима и може ќе го извадам, ќе го пуштам на Facebook, да се врти. Или на Instagram некаде. Многу ми е кејф. И еве ви уште овој дел од книгите каде што се книги. Добро, нешто друго дали имаме додека ги постирам книгите? Некој друго прашање? На вториот линк, сервис беше, да. Колегата, на вториот линк се дополнителна литература, на првиот линк е основната литература. И нормално на YouTube, сега ова мала пропаганда, на каналот на Владимир Вуксановиќ можете ги најдете видеата кои што се закачени од минатата година, но и од оваа година. Сите предавања, така да слободно искористете ги и од тамо. Ако сакате навечер пред спиење, доколку нема никаков интересен филм, а вие сте решиле да студирате, можете да си ставите слушалки и да ги гледате предавањата од минатата година, кои што се нарекуваат приказни за антропомоторика. Сакате и овој линк да ви го дадам? Ајде, еве го и овој линк се од минатата година, а ќе ви пратам линки и од оваа година. Ми е драго, ја можам да се зборувам вака. Ама мислам дека не е фер спрема. Чекај, не можам да го најдам четот, да, го изгубив. Еве сервис уште. Материјали. Ајде, од оваа година ќе ви го пратам целиот фолдер со предавања од настава 2020-2021. Сите предавања што се до сега. Пардон, еве го и тој. Сега, кога веќе ме праша сервис, тогаш ќе пратиме и еве некои од Human Kinetics, некои книги, повторно ќе ги пратиме. И сега сервис вика, што сум кревал рака, што прашував, чуда праќа. Доста. Имам за кондицијска подготовка да не сака да сервис. Не, ви благодарим. Не, доста е кој се... Качи ги ста. Еве ви за кондицијска подготовка и ги вртам истите книги цел семестар. Океј, некој друго прашање? Да ме праша некој како сум јас.